вкупно 30-тина субјекти поднеле барање за поставување фотонапонски панели на кровни конструкции за производство на електрична енергија од обновливи извори во Кочани, велат надлежните во локалната самоуправа. Треба да се истакне дека барањата се поднесени според регулативата пропишана со стариот закон, а дека со новите олеснувања во делот на постапката доправа ќе се евидентираат заинтересираните правни и физички лица. Инаку, вкупната инсталирана моќност на сите одобрени барања и оние кои се во процес за поставување на фотонапонски панели не изнесува ниту 1 мегават час. Покрај тоа, барањата за изградба на фотонапонски панели за производство на електрична енергија од обновливи извори што се градат на градежно земјиште имаат поднесено вкупно девет баратели, сите правни лица. Во процес се уште две барања поднесени од страна на правни лица. Вкупната инсталирана моќност на фотонапонските централи за кои се издадени одобренијата за градење или е во тек постапката по истите изнесува околу 8 мегавати. Зголемениот интерес и порастот на бројот на барања потврдува дека Кочани сѐ повеќе се приближува кон мрежата на успешни приказни, дефинирани како зелени градови, бидејќи се зголемува искористувањето на сончевата енергија за производство на електрична енергија, која се насочува кон индустријата и кон домаќинствата во градот и пошироко.